Стојковски изгледа не ме слушнавте. Јас не нападнав нејзе. Е, па совети дадов. Има разлика меѓу напад и совет. Јас секогаш кажувам дека дали е добар министер или не е добар министер, ќе покаже време. Не биографијата. Тоа е. А зошто да не дам совет? Природно е, зашто ви кажав, министерот за финансии да биде чувар на државната каса. И ќе има притисок од премиерот затоа што тој мисли дека одреден проект е добар, да се потрошат одредени средства. Ама ако не биде така како што мисли премиерот, подлегни под притисоци, ги потпиши тоа, сите ќе викаат по министерот за финансии. Тоа е притисокот, господине Велковски. Тоа е притисокот, не само спрема овој министер за финансии. Сите премиери правеле притисоци затоа што имале своја политика како треба да се потрошат парите, но не се потписници тие. Знаете како? Многу добро е да играш шах со туѓи фигури. Самка.